Физички напади, тепачки, омаловажување на службени лица, пукање од огнено оружје, главно на улица или во угостителски објект. Ова се најчестите прекршоци од областа на јавниот ред и мир регистрирани во деветте месеци од годинава во Полошко. Повеќето од престапниците се невработени лица, ученици и студенти. Само мал дел од нив се жени. Полициските бројки покажуваат дека во овој период регистрирани се седум прекршувања на редот повеќе во однос на лани или вкупно 553 прекршоци. 296 се во Тетово, а 257 во гостиварското подрачје. Инволвирани во инцидентите биле речиси 800 лица, претежно постари од 25 години. Тетовската полиција информира дека најголемиот број од прекршоците се целосно расветлени и за нив се изготвени близу 500 барања за поведување прекршочна постапка. Секторот за внатрешни работи Тетово и во текот на ова деветмесечие продолжи со планираните превентивни активности за спречување и адекватно третирање на нарушувањата на јавниот ред и мир, преку почесто физичко покривање на пофреквентните места на подрачјето.